Почитувани, 4 години локална власт на ВМРО-ДПМНЕ се 4 години разочарувања за граѓаните. 4 години кои наместо развој и проекти за граѓаните донесоа само разочарувања, нечисти општини, урбанистички хаос, поскапи цени за граѓаните и бројни скандали со тендери. Општините предводени од ВМРО-ДПМНЕ се претворија во епицентар на тендерски шеми и партиски злоупотреби на народните пари. Преку фирми блиски до власта, систематски се испумпуваа пари од граѓаните. Најочигледен доказ за тоа е фактот дека едни исти фирми и во општините, и во државните институции добиваат милионски тендери и речиси секогаш се јавуваат како единствени понудувачи. Тоа, почитувани, не е конкуренција, тоа е корупција во најчиста форма. Додека јавните пари се трошат за партиски бизнис шеми, ВМРО-ДПМНЕ ги удри граѓаните по џеп. Локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ воведе поскапи сметки за вода, канализација, смет и ги зголеми данокот на промет. Прилеп, Штип, Охрид, Битола, Ѓорче Петров, Бутел, Неготино, Гевгелија, Велес. Речиси да нема општина водена од ВМРО-ДПМНЕ каде не се покачени сметките за граѓаните. Наместо да ги олеснат животите на луѓето, тие ја зголемија цената на секојдневието, оставајќи ги граѓаните со повисоки давачки и со посиромашни општини. А сликата на општините под капата на ВМРО-ДПМНЕ е срамна. Улици полни со ѓубре, сообраќаен хаос, никакви инфраструктурни решенија, ниту еден сериозен проект за подобар живот. Наместо развој, видовме само застој и видовме назадување. На ова, почитувани, се надоврзува долгиот список на неисполнети ветувања. Изборните програми останаа само на хартија, а граѓаните добија 4 години изгубено време. Најголемиот пример за оваа катастрофална локална власт на ВМРО-ДПМНЕ е токму главниот град Скопје. И во Скопје, 4 години ВМРО-ДПМНЕ е локална власт. Нивни партиски луѓе како Перински, Христовски, Велковски, Славевски управуваа со јавните претпријатија во Скопје, со Советот на градот, со сите полуги на локалната власт. После 4 години, Скопје е символ на хаос во јавниот превоз, со нечисти улици и смет на секој чекор, со ниту еден нов капитален проект, јавните претпријатија се пред распад и тотално се нефункционални. Дополнително, Скопје е задушен град од сообраќаен хаос и урбано дивеење. Над 150 незаконски дивоградби, криминал тежок над 220 милиони евра, узурпиран јавен простор, загрозена безбедност и уништен урбанистички ред. Тоа, почитувани, е сликата на Скопје со ВМРО-ДПМНЕ. Клучното ветување за бесплатен градски превоз во Скопје никогаш не се реализираше. Ги нема ниту ветените 250 еколошки автобуси, нема ниту модерен еколошки транспорт. Ова е слика на целата локална власт на ВМРО-ДПМНЕ низ Македонија, а сликата е неспособна, корумпирана и целосно оддалечена од потребите на граѓаните. Наместо локалната самоуправа да биде сервис на народот, тие ја претворија во сервис за сопствени интереси и партиски привилегии. Почитувани, четирите години докажа дека ВМРО-ДПМНЕ ја има најнеспособната и најкорумпираната локална власт досега. Затоа локалните избори се шанса за клучни промени на локално ниво. Шанса да се стави крај на четиригодишното разочарување на ВМРО-ДПМНЕ, шанса да се стави крај на хаосот, на нереализираните ветувања, урбаната мафија и шанса да се стави крај на криминалот. Шанса да се вратат општините таму каде што им е местото, во служба на граѓаните. Ви благодарам.